Откако за вчера вечер жителите од стариот дел на Охрид се собраа пред горна порта и самите ги тргнаа рампите. Денес работниците од јавното предпријатие Билјанин извори целосно ги вадат рампите, ама не за да бидат одстранети, туку ќе ги преместеле откако ќе размислеле каде да ги постават за да функционирале подобро. И не само тоа, на секоја рампа ќе имало по еден вработен од јавното предпријатие и по еден полицаец. Со оваа одлука Охриѓани се мајтапат на социјалните мрежи. На рампите поставете три члена жири комисија, а полицајците што ќе стојат на рампите пратете ги на специјален курс. Полицајците не бркаат работа. Поставете цела армија и тенкови кај горна порта. Ова се дел од коментарите на социјалните мрежи, каде Охриѓани меѓу другото се жалат дека секојдневно имаат проблеми со превозот во стариот дел на градот. Увидувајќи сериозноста на проблемот, денеска реагираа и од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН. Уште еднаш побараа градоначалникот Стојановски веднаш да го поништи донесеното решение за функционирање на рампите, а Север Охрид да ги отстрани незаконски поставените рампи. Свесно манипулирате со граѓаните дека предходно била проверена микростудијата за сообраќај. Лажно се зацкривате зад статусот на Охрид под УНЕСКО, зад кој лично, за жал, не можете да го гарантирате поради урбанистичките планови. И најпосле, дрско и безобразно лажете дека жителите барале таков режим на сообраќај. Иако признава дека има пропусти во системот, од локалната власт не отстапуваат. Рампите повторно ќе бидат поставени на горна порта најдоцна понеделник. Системот и функционалноста на истиот и службите кои треба да одржуваат во некој момент изостаја. Значи, за да има проблем, значи, потребни се сепак две страни и не исклучува можноста дека и ние. Значи, во некој може сегмент затаевме, може во неприсуство на човечки фактор на лице место. Со проблеми во регулирање на сообраќајот со поставување на рампи и специјални пропусници, жителите на стариот дел се соочи уште првиот ден. Толку профункционира и системот, од и не цели 24 часа од поставањето, жителите ја отстранија рампата. Тие отворено се заканија дека доколку повторно истата биде поставена, нема да ја отстранат, туку ќе ја искршат.